Министерството за здравство се премисли. Наместо нова зграда ќе се реконструира старата на одделението за физикална терапија. На почетокот на годинава здравство најави изградба на нов објект со површина од околу 2000 метри квадратни, во кој требаше да се смести и физикално. Беше најавено дека ќе се гради на постојната локација. Сега ова нема да се реализира. Според изјавата на министерот Никола Тодоров, предвидена е само реконструкција на објектот. Ова тој го најави при целонеделната посета на болницата. Работиме на изработка на предмер пресметка е за реконструирање на физикалната терапија и можам да кажам дека во наредниот период ќе почнеме со реконструкција на одделението за физикална терапија. Овеле се веќе пред дека станува збор за одделение кое што е во многу лоша инфраструктурна ситуација. Подолго време траат градежни зафати во Велешката болница. Целосно се реконструираа интерното и хирушкото одделение. Заменети се прозорците, има нов пот, реконструирани се тоалетите. За ова се потрошени 1.600.000 евра. Инаку министерот Тодоров не објасни кога ќе почне реконструкцијата на физикалното одделение. Здравство не открива ниту колку ќе чинат градежните зафати. Два кружни текови чекаат за изградба. Нов лик ќе добијат крстосниците под Костурницата и Кајавона. Од локалната самоуправа денеска потврдија дека во напредна фаза е проектот за нов режим на сообраќај на влезот во Велес од страната на Скопје и Штип. Кружниот тек ќе чини околу 5 милиони денари, средства кои се обезбедени од буџетот на општината. Изработени се основниот и сообраќајниот проект, направени се ревизии, а во тек е собирање согласност од имателите на подземните структури. Останува уште дозволата од Агенцијата за државни патишта, по чија ингеренција е оваа делница, и доколку дозволат временските услови, ќе започне реализацијата на проектот. Чекаме согласност од Агенцијата за државни патишта, бидејќи овој ранг на патот е во надлежност на Агенцијата за државни патишта. Во програмата за уредување на градежно земјиште има предвидено средства за изработка на кружни токови, бидејќи сметавме дека овој е најприоритетен. Во наредниот период, чим ќе се обезбедат сите потребни согласности, планираме да отпочнеме со негова реализација. Сегашниот режим на сообраќај овде е проблематичен. Знак стоп стои за возилата кои се симнуваат кон градот, а воопшто нема прегледност на возилата од спротивната насока. Најголемиот сообраќај, односно тешкиот сообраќај кој што се вио во градот, како автобуси, така и одречени целиот тежок сообраќај од индустријската зона приклучокот. И затоа сметавме дека е најприоритетно да извршиме правилно регулирање на сообраќајот на оваа раскрсница. Речи си е готов и проектот за изградба на кружен тек на крстосницата, попозната како Авона. Овој градежен зафат за сега сепак нема приоритет од причина што може да биде дел од новиот сообраќаен режим кој градоначалникот го најави за реализација во наредната година, а во него се предвидува преуредување на 6 крстосници на главната градска улица. Кривична пријава заработи адвокатот кој фалсификувал уплатници за судски такси. Велешката полиција го сомничи дека сторил кривично дело измама во службата. 79 уплатници приложил до судот на кој сам ја допишувал потребната сума. Наместо 480 денари, адвокатот уплател само 80 денари. Тој на овие уплатници со пенкало ја допишувал бројката 4 и ги доставувал во судот. Вработените во архивата на Велешкиот суд се посомневале во уплатниците кои ги приложувал адвокатот, подлучиле да ја проверат нивната веродостојност. Судот побарал увид од банката во која се вршени наплатите. Тогаш утврдено дека адвокатот ги мами судските власти. Постоеле 79 уплатници, ама наместо со 480 денари, секоја имала уплата од само 80 денари. На овој начин адвокатот го оштетил судот за 33.940 денари. Според кривичниот закон, за ова дело е предвидена затворска казна од 6 месеци до 3 години. Инаку адвокатот застапува стотина велешани кои од Евана бараат да им врати 18 денари. Пред неколку години компанијата незаконски наплатувала манипулативен трошок од 6 денари. Оваа пракса Евана ја применувала 3 месеци.
Го грабнале и го натепале, му го зеле мобилниот па го пуштиле да си оди. 18 годишен велешанец жртва на двајца негови сограѓани. Едниот на возраст од 17, а другиот на 27 години. Пред три дена среде Белден го пресретнале. Насилно го внеле во такси возилото и го однеле во близина на куќата каде што живеела едниот од нив. Кога стигнале таму, почнале физички да го малтретираат, а едниот од насилниците со нож му се заканувал дека ќе го убие. Малтретирањето траело еден час, пошто му го одзеле мобилниот телефон и го пуштиле да си оди. Причината за ваквото насилство била банална. Наводно, 18-годишникот зборувал навредливи зборови за сестрата на едниот од гребнувачите. Против двајцата насилници СВР Велес поднесе кривични пријави за сторено кривично дело против правно лишување од слобода. Македонското собрание ја дозволи постапката за дополнување на Законот за животна средина. Законодавно правната и Комисијата за политички прашања ја прифатија иницијативата на еколошкото друштво Вила Зора. Бараат измени во законот според кои во иднина ќе се забрани отворање на фабрика од тешката индустрија на расстојание помало од 5 километри до населено место. За поведување на постапката необходни беа 100 граѓански подписи. Вила Зора и уште неколку невладени организации од Битола, Охрид и Скопје за еден ден собраа 133 подписи. За да се прифати предложената измена, потребно е да се соберат уште 10.000 подписи. Оваа постапка се уште не е почната. Значи, процедурата законски е во ред. И сега треба да чекаме, значи, повторно се информира премиерот. Во рокот, значи, председателот на собранието да го информира и сега он кога ќе ни одговори повратно дека можеме да почнеме да собираме, тоа стартуваме. После ДИК има рокот 20 дена да се подготви, така да ако, например, на 1 декември ни одговори премиерот, ние на 20 и више можеме да почнеме да собираме. Откако ќе се исполнат сите законски процедури, ќе почне собирањето подписи. Тоа ќе се прави во сите подрачни единици на Министерството за правда, а во помалите општини подписи ќе се собираат во единиците на локалната самоуправа. Екологистите сметаат дека со дополнувањето на законот ќе се гарантира дека во иднина нема да се повтори загадувањето кое го трпеа велешани. Расстојанието од 5 километри од населено место го утврдиле експерти кои се занимаваат со оваа проблематика. Инаку постојниот закон не предвидува минимално расстојание од населено место за работа на капацитет од тешката индустрија. На ДПМН не им останува ништо друго освен да пласираат невистини. Господинот Јаневски на вчерашната пресконференција изнесе груби лаги дека ДПМН изградиле осветлување во населбата Хабитат. Јавно осветлување на улиците во населбата Хабитат нема. Ако мислат дека ќе им поверуваат велешани, оние кои живеат во населбата Хабитат добро знаат дека таа е обвиена во темнина. Три години поред ветуваа улица во Хабитат и подпорен ѕид. Лани градоначалникот Горан Петров и ДПМН успеа само да извршат тампонирање на улицата во Хабитат и да постават и вичници. Во цела 2012 година ја тампонираа улицата во населба Хабитат и реконструираа дел од една улица за која средствата беа обезбедени од ромската декада. Секојдневно слушаме и читаме како ситни зафати се преувеличуваат и се представуваат како големи проекти, но ова е вистината. ДПМН немаат ниту еден вистински капитален проект, бидејќи сите зафати се реконструкции на улици, тротоари и маалски чешми со мала финансиска вредност, а не изградба на нови. Едноставно кажано, нема идеи, нема желба за работа, нема активности за да се обезбедат пари во буџетот, нема донации, нема ниту резултати, се вели во писмената реакција на Обштинскиот комитет на СДСМ.